Годинава во првите 9 месеци загинале 37 пешаци. За разлика од лани, бројот на жртви пешаци оваа година е поголем. Во 2014 во црната статистика на МВР се заведени 35 во истиот период. Меѓу последните жртви беше 11-годишно девојче, кое на пешачки премин беше прегазен од камион во населбата Хром. На пешачки загина и 19-годишната студентка од Крива Паланка Фростина Цековска, која со огромна брзина ја удри возач, кој во моментот имал 1,23 промили алкохол во крвта. Фростина почина на самото место. Пред неколку месеци трагично почина и новинарката Сузана Тодоровска-Павловска, врз која кај Трговскиот центар Зебра буквално слета Опел Корса, а подоцна се утврди дека и тој возач бил под дејство на алкохол и наркотични средства. Пешаците заедно со велосипедистите спаѓаат во најранливите категории на учесници во сообраќај. На 19 септември во Скопје загина 13-годишно момче, кое на пешачки со велосипедот ја минувало улицата Илинденска, а во него удри 47-годишна скопјанка со Фиат Пунто. Доминантна причина за сообраќајните несреќи кај возачите е непочитување на сообраќајните правила, и тоа најчесто поради недржање страна и правец на движење и поради брзо возење. Годинава ќе се памети стротната сообраќајка кај Градско, кога загинаа мајка и 4-годишна ќерка. Семејството патувало со автомобил Мазда, кој е на патот Велес-Неготино, налетело на еден од двата камиони кои предходно на патот се судриле, а автомобилот по ударот излетел од патот. Летос ка загина и 23-годишниот фудбалер Александар Пандовски, кој возел со огромна брзина, загубил контрола врз неговото возило Голф и влетел во бензинска пумпа. Минатиот месец негов врсникот Емир Хисар на влезот од битолското село Лопатица од непознати причини излета од патот и го загуби животот. На 30 август на Плетвар загинаа маж и 3-годишно дете. Сообраќајката се случи при судир меѓу камион, автомобил и комбе. Во првите 9 месеци годинава на патиштата низ држава се случиле вкупно 3055 сообраќајки со потешки последици, во кои загинале 113 луѓе. Во светски рамки, според извештајот на Светската здравствена организација, годишно гинат над 1 милион и 250 илјади луѓе.